14 фирми од Македонија, Србија и Грција заеднички ќе бараат работа во земји со кои досега текстилниот сектор малку или воопшто не соработувал. Причината за обединувањето е предолгиот недостаток на работа кој фирмите повеќе не можат да си го дозволат, бидејќи се пред финансиски колапс. Обединувањето стигнува можеби во последен час и на него се гледа како последна шанса текстилците за себе да обезбедат егзистенција. Токму заради тоа го организираме тој нетворкинг ивент, каде што, значи, прво ќе ги запознаеме со компаниите, со состојбите во текстилниот сектор во нашата земја и во Србија, директно, значи, во посебни соби, каде што онлајн, нели, настанот го организираме, да се направат средби помеѓу стопанствениците од Македонија и Србија и на тој начин да се направи едно запознавање меѓу нив, но и да се видат можностите за нивен заеднички настап во иднина. Комуникацијата помеѓу компаниите е интензивна и во моментов се работи на балансирање на разликите во производствениот процес. Ние се разликуваме во однос на тоа што произведуваме, тие се повеќе ориентирани кон производство на сопствен производ, а ние сме, нели, ориентирани кон производство на облека за брендови. Тука мислиме дека може да се направи една синергија, заеднички да се поврзат компаниите и заеднички да се настапи на трети пазари. Ново во овој случај е тоа што на македонските и српските фирми им се приклучуваат и две компании од Солун и Серес, со што настапот веќе може да се оквалификува како своевиден балкански текстилен кластер. Се однесува на формирање на еден fashion hub, како што е, еве, на англиски дефинирано во програмата. Ќе организираме и обуки на теми кои што самите компании ги посочиле дека се важни за нив и во делот на подобрување на продуктивност, на квалитет на производство, така да мислам дека, ете, овој проект исто така во функција на компаниите и членките и во функција на создавање на иден кадар за текстилната индустрија ќе биде користен за индустријата. Првата средба помеѓу претставниците на македонските и српските компании ќе се одржи на 12 мај, а со грчките во првата половина на јуни. Цел на оваа средба се подготовки за заеднички настап на сеемите во Лондон и Диселдорф, по кои се надеваат дека ќе обезбедат работа на подолг рок. Во еден период Англија беше солиден пазар за текстилците од регионот, но настапи ерата на германското присуство, пошто испораките за Англија нечујно престанаа. Сега новиот спас се гледа токму во оваа земја, но и во скандинавските земји.